Денеска имаме една посебна операција, која така, меѓу поретките, правиме некои четири до шест такви операции годишно. Заради тежината на болеста, а и заради тоа што тие се поврзани со исто така големи издатоци. Се работи за тешки операции, кај овој пациент е терминална коронарна болест, позната уште од пред 5-6 години, каде што се заради долгогодишното лекување настаната е губиток, голем губиток на срцевиот мускул, така да една класична операција нема да направи никакво подобрување за тој пациент, напротив, може само и таа операција да не ја преживее. Затоа се прибегнува кон една друга операција, а тоа е замена на неговото срце со така наречено механичко срце. Се уградува една специјална пумпа и таа пумпа стои внатре во организмот на пациентот и практично ја заменува работата на срцето. Меѓутоа, тука и сепак треба да направиме некој бајпас на десната страна на срцето, бидејќи и тамо се сите крвни садови запушени. Вакви операции вкупно во последните години имаме направено повеќе од 20. Добар дел од тие пациенти кои живеат комплетно нормален живот, млади луѓе, кои исто така имат добиено вакви девајси, помагала и еден начин на тие понатаму да си продолжат некој нормален живот. Добро. Добро, може. Завршивме со операцијата, траеше 2 часа, меѓутоа не сме завршиле со комплетното третирање на пациентот, сега ќе помине во интензивна нега и таму треба да се наштелуват сите овие параметри. Сега, за сега пациентот и гледаме овде дека пумпата има 4800 вртежи и пумпа 4 литра. Тоа е за овој пациент оптимално проток низ пумпата. Значи, неговото срце минимално работи сега, него главниот дел е на пумпата и сега се припрема пациентот за транспорт во интензивна нега.